Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија овој викенд продолжува со своето работно лето под мотото „Крени глас за иднината“. Утре највисокото раководство на партијата се сели во Куманово, каде ќе го поминеме целиот викенд во средби со граѓани. Два дена ќе ги обиколуваме местата во околината на Куманово, како и урбаните заедници низ градот, а во недела во 20 часот организираме голем промотивно-протестен митинг на градскиот плоштад. Досега имавме одличен одзив на средбите. Граѓаните се сѐ похрабри и погласни, сѐ повеќе се крева гласот за подобра иднина. Овие денови ни дојде дополнителна потврда за успешноста на градоначалниците на СДСМ. Покрај признанијата на Зоран Заев дека Струмица е најуспешната општина во Македонија, покрај признанијата за континуираните инвестиции на нашите градоначалници во гасификацијата и инфраструктурата, деновиве добивме меѓународно признание на општина Карпош, каде Стевче Јакимовски, во конкуренција на 2000 градоначалници од Југоисточна Европа, е прогласен за најградоначалник, што е доказ за неговата успешна работа. Ова значајно меѓународно признание, но и други признанија се најдобар доказ дека и без поддршка од централната власт, градоначалниците на СДСМ покажуваат подобри резултати од градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа нас ни дава дополнителен импулс и мотивација да ја продолжиме нашата успешна работа на терен, да нудиме решенија директно на граѓаните и заедно со нив да ја испишеме програмата за следните локални избори.